Од Кейт Мос до Жизел Бундхен, Андриана Лима, Каролина Куркова и новите имиња во модната индустрија, сестрите Джиджи и Бела Хадид, Карли Клос, Кара Делевињ и многу други. Овие девојки владеат со модните писти, па логично е да ги знаеме нивните имиња, а понекогаш и да им завидуваме. Премногу очигледно ќе беше ако прашувавме за нив, па решивме да направиме многу интересна анкета токму на оваа тема. Тимот на Ексклузив ги праша македонските јавни личности и модели дали го познаваат моделот Бјанка Мизел. Океј е да сте малку збунети и да не ја познавате. Ваков модел всушност не постои, а уште помалку има светска кариера или е најбарана моментално. Сакавме малку да се пошагуваме, но и да провериме колку љубителите на модата и лицата кои секогаш се во првите редови на модните настани во Македонија, навистина ја следат модата. По анкетата, резултатите не оставија со подотворена уста. Како за чудо, сите ја познаваа Бјанка Мизел и беа воодушевени од нејзината кариера и покрај тоа што таа е само измислен модел. Бидејќи често те гледаме по модни реви и си љубител на модата, кое е твоето мислење за моментално еден од најбараните модели Бјанка Мизел во светот? Па искрено да ти кажам, мислам дека е одлично, мислам дека ми се свиѓа, мислам, мој стил е, би можела да кажам. А тоа што викаш дека секогаш би одела на модни реви, па секогаш се трудам да бидам барем во текот со модата, но не можам да кажам дека секогаш, нели, можам да го фатам оној чекор, затоа што секој си има свој стил и најдобро да биде во својот стил онака како што треба. Дали можеби виде некаков потенцијал од девојките тука што би бил пандан на Бјанка? Па искрено да. Say what? Да, ми се свиѓаше првата девојка, можам да кажам и третата, уствари сите беа многу добри и баш ми е мило што немаме веќе предрасуди како порано што беа предрасудите, дека почнуваме да се ослободуваме и малку да се доближуваме до светските рамки. Па нормално, пак тоа е. Би било навистина да коментирам, тоа е навистина светски врв и Дали можеби ја гледаше на последното шоу на Викторија Сикрет? Не, не гледав. Не гледав, за жал. А можеби некоја од девојките го има нејзиниот потенцијал? Од девојкиве? Буф, пам, буф, пам. Една или две девојки, не знам кој точно сега да не кажам, ама мислам дека две девојки би рекол дека може да некако да парираат. Дали можеби си запознаета со работата на еден од најпопуларните модели моментално, Бјанка Мизел, и дали можеби би сакала да чекориш по нејзини стапки? Па да, секако. Јас како модел се занимавам и со други нешта, не ми е моделството главна професија, меѓутоа, да, секако, пошто сме млади и убави, и додека сме млади и убави, треба да го искористиме тоа, така да, да. Супер, прекрасна е, прекрасна. Супер, прекрасна е, прекрасна. Треба, мислам дека треба нашиве малце повише да пратат и да гледат како се понашаат странскиве манекенки. Се надам дека можеби некој пат ќе дојдеме на нејзините стапки. Како ти се допаѓа работата на Бјанка Мизел, еден од најпопуларните модели во светски рамки? Па, премногу ми се допаѓа, задоволна сум. Дали можеби сакаш да чекориш по нејзини стапки? Па секако, се разбира, кој не сака во модниот свет.